Ја користам оваа прилика да го честитам Меѓународниот ден на жената, 8 март. Овој ден треба да се слави, да се почитуваат жените секој ден, не само во еден ден од годината, бидејќи жената е таа која го носи секој товар на своите плеки, оној најтешкиот, а прави да изгледа како да го носи најлесниот пердув. Затоа жената, мајката, девојката, бабата, учителката, сите тие се оние кои се светлината на нашето постоење и тие се песната на нашиот живот, така што еднаквоста е и денот кога се чествува жената е она најмалку што можеме да го направиме за нив. Затоа заедно и со еднаква борба треба да продолжиме да се бориме во едно вакво летаргично општество. Подарете по некој цвет, подарете насмевки, подарете љубов. А јас ќе го одјавам ова видео со стихови од рефренот од песната „Чудо“ на Лилит, која вели: „Ти си чудо на овој свет, ти си појака од Супермен. Како успеваш да го чуваш својот дом без да гризнеш пресилно и да одлеташ?“ Среќен 8 март.